По повод 3 декември, светскиот ден на лицата со посебни потреби во основното училиште Малине Побиванова, како и секоја година, така и ова, учениците од специјалната паралелка заедно со вработените го одбележуваат денот со низ активности. Денеска ученици од училишната заедница ги посетија учениците со посебни потреби и им подарија честитки кои тие самите ги изработиле, а представници од локалната самоуправа донираа училишен прибор за потребите на учениците. Како и секоја година, така и оваа година нашето училиште, за да го одбележиме овој ден, презеде низа на активности. Распиша литературен конкурс на ниво на општина Хуманоста е доблест на големите луѓе. Интерес покажа од основните училишта Раде Кратовче, Никола Карев, Малина Попиванова и средното училиште Гошо Викентиев. Представниците, значи со творбите се овде во училиштето и ги прочитаа нивните творби за кои добија благодарница од нашето училиште за учествува конкурсот. Исто така организиравме мултиетничка работилница за храна, во кој, значи, од родителите на учениците со посебни потреби, учениците од 8 одделение по предметот вештини на живење и учество зема и делот вработените во нашето училиште. Имаме организирано и ликовна изложба во холот на училиштето од изработките на нашите ученици. По повод 3 декември од училиштето организираат и конкурс на творби и оние кои се пријавија ги прочитаа своите творби. На крај родителите подготвиа специалитети од јадење со што завршат одбележувањето на 3 декември светскиот ден на лицата со посебни потреби. Останува пораката да не се забораваат лицата со посебни потреби, бидејќи на нив им е најмногу потребна помош не само на овој ден.